Алтена Сител. Во студиото со вас, Маријан Ников. Добро утро, вести во 9. Апелациониот суд во Скопје денеска ќе одржи јавни седници по поднесените жалби од основното јавно обвинителство по одлуките на Кривичниот суд за поранешните директори на клиниката за онкологија Нино Васев и Нехат Нухи, осомничени во случајот онкологија. Како што информира Апелациониот суд, јавната седница за предметот против обвинетиот Нино Васев ќе се одржи во 10:30 часот, а седницата за организацијскиот директор Нехат Нухи во 14 часот. Основниот кривичен суд им одреди мерки, куќен притвор на двајцата поранешни директори, а обвинителството незадоволно од одлуката најави жалба пред Апелациониот суд. За предметот онкологија, основното јавно обвинителство поднесе 2 обвиненија со кои што се опфатени двајца поранешни директори на клиниката и 4 доктори онколози. Судењето за убиството на Вања Ѓорчевски и Паче Жежовски продолжува денеска во Основен кривичен суд Скопје со завршен збор на обвинетите и одбраната на Љупчо Палевски, откако на изминатото рочиште одбраната на Велибор Манев, Боре Видевски, Владко Кишишев и Александар Ѓорчевски побара ослободителна пресуда. Основното јавно обвинителство претходно побара максимална казна до животен затвор за Палевски, Кешишев, Видевски и Манев, додека за таткото на Вања побара судот да му ја одреди соодветната затворска казна. Завршен збор денеска треба да дадат обвинетите Велибор Манев, Боре Видевски, Владко Кешишев, Александар Ѓорчевски, а потоа и одбраната на Љупчо Палевски. Во обвинението стои дека Љупчо Палевски, Боре Видевски, Велибор Манев, Владко Кешишев и Александар Ѓорчевски заедно испланирале грабнување на 14-годишната Вања со цел да присилат член од незиното потесно семејство да даде пари за откуп. Грабнувањето на оштетениот Паче Жежовски во Велес пак според обвинението било со намера да го присилат да им го даде неговото возило Citroen за да го користат за грабнување на детето во Скопје. Обвинетите на почетокот од судењето изјавија дека не се чувствуваат виновни, а прво обвинетиот Палевски низ процесот тврдеше дека ова е политички монтиран процес. Премиерот Христијан Мицковски без голем оптимизам во пресрет на гласањето за извештајот за напредокот на Македонија во Европскиот парламент. Посакува позитивен исход, но предупредува на силни притисоци од Бугарија. Премиерот не покажува некој оптимизам во пресрет на гласањето на извештајот за Македонија. Вели би бил среќен доколку биде изгласан, но Бугарија врши жестоки притисоци. Деновиве добивам информации за повторно жестоки политички притисоци од страна на бугарските европратеници и бугарската влада дека ако биде изгласан тој извештај, внимавајте, тоа можело да ги радикализира проруските струи против проевропската сегашна бугарска влада. Тоа доволно ви дава одговор во каква состојба е една членка на Европската унија и кој во суштина го попречува евроинтегративниот процес за кој што од опозицијската СДСМ или генерално од опозицијата се подготвени на слепо само да подпишуваат. На почетокот на месецов Европскиот парламент го одложи гласањето на извештајот за Македонија по жестоките реакции на бугарските европратеници кои се противеа што известувачот Вајц јасно ја издвоил посебноста на македонскиот јазик и идентитет. Тие го обвинија за нерегуларности и со амандмани пробаа да се прецизира дека станува збор за сегашниот македонски јазик и идентитет. Новото гласање во Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент е закажано за 24 јуни. На истиот ден во Хаг почнува самитот на НАТО, но можна средба меѓу македонската и бугарската делегација таму и натаму останува неизвестна. Видете, ние доколку постои таква иницијатива би требало да ја прифатиме таа иницијатива, на таа иницијатива треба да потекне до нешто што ја предложи, тоа е претседателот на Европскиот совет господинот Кошта. Шефот на македонската дипломатија и претседателката Силјановска веќе излегоа со став дека се подготвени за средба во Хаг, прецизирајќи дека Македонија нема намера да разговара за прашања поврзани со идентитетот. Александар Спасовски, Сител телевизија. Следуваат вестите од светот. Израелската војска соопшти дека во текот на ноќта нападнала десетици војници